Уште еднаш да ви посакам добре дојде и ви благодарам што се одзавте на мојата покана да присуствуваме на една ифтар вечера, на која што домакин сум јас со колегите од владата кои што се со исламска религија и во присуство на рејсот на Исламската верска заедница. Овој се денови на пост, кога нашите сограѓани и пријатели се спремаат за празникот Бајрам, значи ова се денови на светиот месец Рамазан и како верник знам дека сите вери проповедаат соживот, меѓусебно разбирање. Тоа е богатство кое што Република Македонија одамнина го негувала и кое што треба да продолжиме да го негуваме, бидејќи добриот познавач на верата е добар комшија, добар сосед, добар граѓанин на нашата држава и се надевам дека младите генерации ќе бидат упатени во она што сите вери го проповедаат, бидејќи тоа ја јакне коегзистенцијата во Република Македонија. Верата збори преку зборовите за меѓусебно разбирање, толеранција, помагање, добродетелта е дел од верата и така да се надевам дека и празниците на муслиманите и празниците на христијаните ќе ги празнуваме заеднички и дека ваквите средби ќе бидат примери за идни вакви видувања и соработки. Јас ви го честитам постот, посакувам да го поминете што е можно полесно и да си го дочекате празникот во едно убаво расположение, со позитивни мисли и со позитивни намери.